вчера пристигна, а денеска почна боцкањето. Масовната имунизација во Битола со кинески Синофарм почна во регионалниот пункт во спортската сала на медицинското училиште во Битола. За денес се пријавиле 910 граѓани за вакцинација, а освен битолчани ќе се боцкаат и граѓани од Прилеп, Крушево, Македонски Брод и Демирхисар. Во имунизацијата се вклучени над 100 луѓе, 25 медицински тимови, лица задолжени за административните работи и волонтери од Црвениот крст. Со среќа да е почетокот на масовната имунизација на населението во Република Северна Македонија. За почеток би сакала да кажам една јавна благодарност до Општина Битола и градоначелничката Наташа Петровска за овозбожувањето на овие услови во кои што ќе се одвива масовната имунизација. Тоа е доделување на оваа сала, опремата, пунктовите, компјутерите и се што беше потребно за да се започне овој наш дел за активна имунизација на населението. Како што гледате, Црвениот крст е, како и секогаш, спремен во своите работни обврски и е вклучен во овој процес на активна имунизација на населението. За денес се закажани, колку што знам, околу 910 термини, кои што ќе се спроведуваат во текот на денот. И од оние информации кои што ги знам од мој термин, до петок веќе се распределени по 950 термини за вакцинирање во текот на ова недела. Ова не значи крајна информација, бидејќи во текот на деновите, според заинтересираноста на населението, може тие термини да се зголемуваат секој ден и да бидат различни бројките. Пандемијата со коронавирусот може да се победи само со вакцинација, рекоа дел од граѓаните кои ги анкетиравме. Зошто е потребно за заштита на населението? Победата над оваа пандемија, овај слободно патување, движење на населението, добро, немам ништо, но сега ништо. Нормално се заштитиме себе си и околината. Ова е светски проблем кој што мора да го обавиме за заштита на човечанството. Не можам што друго да ви кажам, лесно не е страшно, како секоја вакцина. Мислам дека ќе течат во ред сите работи. Сестрата од матичната лекарка ми зајави на 4.5. да одам на вакцина и во 11.35 сата. Па ја споранив. Повар го дојдов и сега убаво се чувствувам, одлично. Не осети, стварно не осети боцкањето. Убав поминав. Зошто е потребна е да се вакцинираат луѓето? Епа, за имунитет да имаат. Па да не се заразваме едни со други, ако евентуално фатиме корона. Вакцинирав успешно, добро е. Се вакцинирав затоа што својството на вакцината ја знам, медицинско лице сум и вакцините се благодет за овие заразните болести да се спречи круго на повторување, и тој круг е многу опасен, што велат старите, му нема крај. И затоа го викаат круг на заболување, да се види добробитот на човештвото и способноста да се совладат овие незгодни состојби. Ќе се вакцинираат само оние граѓани кои се пријавиле на системот вакцинација.мк и здравствени работници од регионот кои ја немаат завршено имунизацијата. За нив ќе се определи посебен пункт и со посебни потврди на кои ќе биде наведено од која здравствена институција се и на кое работно место работат, рече доктор Спирковска. Закажувањето на мој термин оди според старосната граница. За текот на ова недела оди секако по возрастната популација и во петок од она што сум информирана, ќе се направи пресек и ќе се слегва старосната граница на помлади популации. Во секој случај, за кратко, ако оди активно пријавување преку мој термин, да повторам уште еднаш, апел до населението да се пријавуваат на вакцинација МК со своите податоци и оттаму ќе добијат повратна информација за кога ќе биде закажен терминот. Не може да се доаѓа самоволно,
не може да се дојде и да се покаже интерес за вакцинација, бидејќи и вчера кажав тоа би било хаотично во работењето. Утре ќе има нова пратка, а ќе се доставуваат согласно капацитетот на фрижидерите во кои се сместуваат и каде што се чуваат вакцините.